Не сум ни најмалце среќен и задоволен што денеска на ваков начин и под вакви околности сум избран да извршувам оваа функција. Исто така сум свесен дека никој од вас не е среќен. Верувајте дека од денеска мојата обврска кон човекот кој што прв ја вложи довербата во мене е уште поголема, а со тоа што вие ја вложивте вашата доверба како советници, таа обврска станува моето животно мото во овие месеци кои што следат. Ветувам дека во овие неколку месеци ќе се вложам целосно и посветено и ќе дадам све од себе да исполнам таа обврска и вашата доверба. Прво кон човекот кој што прв покажа верба во мене, после како вас, како совет и кон сите граѓани на општина Охрид. Искрено се надевам дека ќе ми помогнете со вашата поддршка, со совет и со критика кога ќе е тоа потребно, заедно да продолжиме на патот кој што ни го трасира нашиот градоначалник, да ги оствариме неговите соништа, да ги реализираме проектите за кои што тој живееше и да го држиме дадениот збор пред граѓаните на Охрид. Ви благодарам.